Штрајк во затворите во државата најавуваат затворениците за во среда. Според организаторите, кои штрајкот го најавија и на Фејсбук групата Организација на затвореници, штрајкот ќе се одвива од 14 до 18 часот. Внатре во затворот ќе протестираат затворениците, а надвор нивните семејства, за кои ќе бидат поставено и шатори во кои ќе се стационираат, како што велат, се додека не бидат исполнети нивните барања. Затворениците бараат амнестија на сите затвореници со скратување на казната или ослободување на тие што се при крај на издржување, освен за тие што се осудени за силување, за убиство, педофилија и тероризам. Револтирани се, како што велат, од изборот и помилувањето на 174-те затвореници од страна на претседателот Иванов, меѓу кои, како што велат, се најдоа убици, братоубици, педофили, луѓе кои беа осудени за царинска измама, проневера на пари на патарините. Апел до сите затвореници во затворите Шутка, Штип, Тетово, Битола, Прилеп, да воспоставите контакт за да добиете поцелосни информации во врска со штрајкот, кој ќе се одржи во сите затвори, стои на Фејсбук профилот на Организацијата на затвореници. Граѓанската иницијатива која ги организираше претходните протести бара собранието повторно да го стави на дневен ред предлог законот за амнестија, и тоа по брза постапка.